Стадион. Емисија за вашата вистина. Се викам Сем Вакнин. Јас сум професор по финанси во програмата за ранливи групи на конзорциумот на универзитети Центар за меѓународни напредни и професионални студии ЦИАПС. Ви благодарам за поканата. 2020 година секако е една од најлошите години за човештвото. Лани ова време никој не веруваше и не очекуваше пандемија со вакви катастрофални и страшни последици. Како вие лично го доживеавте овој период, иако вашите анализи и предвидувања и предходно предупредуваа на апокалиптични сценарија и нужни радикални промени во светот? We know two things. Знаеме две работи за секоја пандемија што некогаш се случила во историјата на човештвото. Прво, пандемиите секогаш се само ограничувачки. Дури и без лекови и без вакцини, пандемиите престануваат да се шират и завршуваат. Црната смрт, како што ја нарекуваат чумата во континентална Европа, завршила по 2 години. Пандемијата на шпански грип завршила по 2 години. На глобално ниво, без вакцини, без лекови, без ништо такво. Значи, пандемиите се само ограничени. Второ, по завршувањето на секоја пандемија се јавува идентичен образец. Во 14. век, како и во 20. век, последиците се исти и се состојат од неколку елементи. Настапува социјално, обштествено закрепнување, како и економско закрепнување. Човештвото се менува психолошки, се промени филозофијата на живење, алиенација, повеќе суверенизам, помалку глобализација. Наместо повеќе емпатија, светот, државите, луѓето станаа посебични и затворени. Дистанцата, локдаунот, предизвикаа дополнителни отуѓувања. Што ќе се случува понатаму, професоре? Let's talk about the social rebound first. Прво, да се сврнеме на социјалното закрепнување. Додека трае пандемијата, луѓето се затворени, изолирани во карантини. Се плашат од средби со други луѓе. Знаат дека има нешто во воздухот. Во 14. век знаеле дека има нешто во воздухот и во 20. век. Бактерии или вируси. Затоа се плашеле од средби со други луѓе. Социјалното закрепнување едноставно значи дека по завршувањето на пандемијата, луѓето многу поинтензивно се дружат. Настанува експлозија на екстровертност. Интровертноста станува демоде. Луѓето излегуваат, патуваат, се дружат, се забавуваат. Еден пример се разбира се лудите 1920 години по шпанскиот грип во САД. Значи, треба да очекуваме да се случи вакво нешто. Наместо да седат дома, луѓето ќе излегуваат многу повеќе. И некои индустрии, како што се туризмот, индустријата на забава, угостителството, ќе почувствуваат големи придобивки. Барови, ресторани, хотели, авиопревозници, сите те ќе имаат корист од социјалното закрепнување. Има и друг вид на закрепнување. Тоа е економското закрепнување. Пандемиите неизбежно имаат страшен, уништувачки ефект врз стопанството. Трговијата колабира, инвестициите исчезнуваат, работните места испаруваат, луѓето осиромашуваат, се наоѓаат во состојба на несигурност, се плашат да трошат, се плашат да инвестираат, се успорува и полека замира. Кога пандемијата ќе заврши, настапува економско закрепнување. Истите економски закрепнувања во историјата повторно ги имаат истите особини. Социјалното и економското закрепнување имаат исти карактеристики затоа што човечката природа е иста. Економското закрепнување е резултат на обновата на економиите. Кога пандемијата ќе заврши, луѓето повторно почнуваат да инвестираат. Тие трошат, конзумираат повеќе за да компензираат за периодот на слаба потрошувачка. Како што тие почнуваат прекуморно да трошат, производството и фабриките оживуваат. Луѓето патуваат и различни сектори на економијата оживуваат. Значи, настапува период на обнова и реконструкција. Тоа оди рака под рака со распределбата на богатството. По секоја пандемија настапува периодот на просперитет, она што Ален Гриспан го нарече ирационална изобилност. Меури од обратни средства, акции, недвижнини, други видови на средства, како што се обврзниците, на сите им расте вредноста. Цената им расте до нереални нивоа. Значи, треба да очекуваме да се случи и такво нешто. Период на просперитет, меури од обратни средства, среќа, инвестиции и трговија потрошувачка. Светот ќе изгледа многу добро од економска перспектива.
Тоа пак од друга страна ќе води во нееднаквост на приходите. Обично кога зборуваме за нееднаквоста на приходите, мислиме на ситуација во која парите одат од сиромашните во џебовите на богатите. Тоа сепак во голема мера зависи од природата на пандемијата. Например, во 14. век по црната смрт, по крајот на бурбонската чума, настапи трансфер на богатството од богатите кон сиромашните. Поради смртта на огромен број сиромашни работници, се појавил недостиг од работна сила. Надниците нагло скокнале нагоре, а богатите морале да платат многу повеќе за да најмат работници. Резултатот од тоа е настанокот, формирањето на средната класа или протосредна класа. Сиромашните станале побогати, а богатите посиромашни. Денес го гледаме спротивниот ефект. Богатите стануваат уште побогати, а сиромашните уште посиромашни. Од почетокот на пандемијата добивме уште 60 на нови милиардери, а оние што и пред тоа беа милиардери, го зголемија своето богатство за безмалку 3 трилиони долари. Денес, стоте најбогати луѓе во САД имаат повеќе пари од сите афроамериканци, од сите хиспанци и од 15 милиони најсиромашни бели жители во САД. Тоа се 100 луѓе. Нееднаквоста на приходите нема да исчезне и ќе биде жестоко забрзана од пандемијата. Пандемијата го разоткри азот, бездната помеѓу високо квалификуваната, високо образованата работна сила и ниско квалификуваната и ниско образовната работна сила. Ќе се навратиме на тоа прашање подоцна. Поместени се границите на нормалното. Што ќе биде новото нормално и новото ненормално? Онлайн учење, онлайн економија. Кои промени ги предизвика пандемијата и како ќе функционираат и изгледаат економијата, туризмот, културата, концертите, индустријата за забава? Кои професии ги потврди пандемијата? Кои ќе треба да се реструктурираат? Кои ќе изумрат? Во текот на пандемијата преминавме од физички работни места, далечинско работење и автоматизација. Тие трендови почнаа многу пред пандемијата, но таа служеше како катализатор. Таа ги забрза тие процеси, ги направи побрзи и посеопфатни. Веќе имаме ситуација во која повеќето технолошки гиганти како Twitter, Google, Facebook навија дека по завршувањето на пандемијата, најголемиот број од нивните вработени ќе работат од дома и се откажаат од своите канцеларии. Тоа ќе има огромно влијание на комерцијалното градежништво и комерцијалните недвижнини. Канцеларискиот простор ќе исчезна. Околу половина од работната сила ќе работи од дома. Се разбира, тоа ќе ги намали социјалните интеракции и ќе ја зголеми автоматизацијата во општеството, а луѓето ќе се обидат да компензираат преку дружење по работата и со зголемено слободно време. Работата ќе стане еден вид на флексибилно време, со други зборови. Луѓето ќе работат во секое време од денот, секако и ноќта, но ќе земаат паузи во кои ќе се трудат да стапат во интеракција преку дигиталните платформи или да се дружат лице в лице. Работата повеќе нема да биде континуирана. Со порастот на автоматизацијата и далечинското работење, ќе расте и глобализацијата. Електронските средства ни овозможуваат да ја аутсорсираме работата на работници каде било во светот. Не мора да бидеме во истата земја. Така, работодавачите, големите мултинационални компании, како и мали и средни предпријатија, ќе можат да најмуваат луѓе преку канали за далечинско работење, секаде во светот. Глобализацијата ќе стане особина на секојдневниот живот на сите нас, од нашето искуство. Како работници, ние ќе се надпреваруваме со работници од истата професија, од десетици други држави. Тоа ќе не принуди да бидеме што е можно по-квалитетни работници. Ќе не принуди да инвестираме во целоживотно усвојување на нови вештини, да учиме, да го збогатуваме нашето знаење, да инвестираме во нашите способности, во професијата. Мора да станеме подобри, ако сакаме да се надпреваруваме со тој глобален резервуар на работници. Пандемијата очигледно уште повеќе го продлабочи расслојувањето. Богатите, како што рековте, станаа уште побогати, сиромашните посиромашни. Короната настапи преку елитите во скијачките центри, а подоцна најсилно и најтрагично удри кај сиромашните. Што не очекува во посткорона периодот? Ке продолжи дисбалансот или сиромашните и средната класа ке закрепнат и ке се ревитализираат? Една работа што ќе се случи по пандемијата, бидејќи луѓето ќе излезат многу посиромашни. Огромното мнозинство од човештвото ќе излезе од пандемијата многу посиромашно. Дополнително, очекуваниот животен век ќе колабира. Веќе колабира. Очекуваниот животен век е намален за 3 години во САД во последните 12 месеци. Значи, очекуваниот животен век се намалува.
Приходите се намалуваат, заштедите се уништени од пандемијата. Никој веќе нема никаква заштеда. Значи, луѓето, особено младите, ќе се колебаат дали да оформат семејства, нема да стапуваат во брак, нема да имаат деца. Таквите демографски промени ќе имаат многу негативен ефект на некои индустрии. Луѓето ќе останат немажени и наженети, до длабоко во нивните 30 и 40 години. Подолго ќе живеат со родителите, до своите 30 и 40. Тие се познати како бумеранг деца, затоа што се враќаат дома. Луѓето нема да патуваат далеко од својата база, далеко од дома, например, за да студираат. Таквиот развој на настаните ќе има многу негативен ефект на образованието, особено на високото образование. Исто така ќе има негативно влијание на станоградбата. Генерално, градежништвото и секторот на недвижнини многу ќе страдаат по пандемијата, исто како и високото образование. Универзитетите какви што денес ги познаваме, ќе мора драматично да се променат за да преживеат. Ќе мора да преминат онлайн, да отпуштат голем дел од наставниот кадар и да соработуваат со студентите кои потоа би учеле други студенти. Значи, ќе видиме многу по-стратифицирана, егалитарна, нехиерархиска структура на високо образование, која не е толку многу заснована на експертиза, туку на, јас би го нарекол, краудсорсинг на високото образование. Слично на начинот на кој функционира Википедија. Здравството, од друга страна, ќе оди до небо. Ќе расте до небо затоа што по пандемијата, околу 10% од луѓето што биле погодени, оние што заболеле од COVID-19, 10% од нив се она што се нарекува пациенти на долг рок. Тоа се луѓе што имаат симптоми повеќе месеци, до една година по пандемијата. Тоа е една работа. Домовите за стари лица се десеткувани. Многу стари лица починаа. Други болести, како што е ракот, срцевите болести, не се лекувани. Други медицински состојби и болести беа запоставени, затоа што болниците беа зафатени со пациенти со ковид. Оделенијата за интензивна нега беа целосно исполнети со пациенти со ковид. Луѓе со мозочен удар, срцев удар, не добиваа медицинска нега. Значи, ќе имаме население што е многу поболежливо. Многу поболежливо од порано. А здравството ќе стане неспоредливо на големата индустрија во светот. Но, вработените во здравството се слабо платени, со исклучок на неколку типови на лекари, повеќето од нив работат приватно. Значи, вработените во здравството, од лекари до чистачки, луѓето што работат на одржување, тие се слабо платени. Се работи за индустрија со ниски плати, што ме води кон следната обсервација. По пандемијата, влијанието врз средната класа и работничките класи ќе биде страшно. Еден процес, наречен глодење од внатре, значи средната класа ќе стане сиромашна, а сиромашните ќе станат очајни, бездомни, ќе им треба помош во храна. Генерално, огромен дел од населението ќе падне во сиромаштија. Работата нема веќе да обезбедува решение, одржливо и достапно решение за обстанок. Јазот меѓу главната улица и Вол Стрит ќе стане амбис што не може да се премости. Повеќето луѓе ќе живеат на главната улица во оскудица, бездомни. Нема да може да си дозволат здравствена заштита или образование. Значи, тоа е едно огромно мнозинство од луѓе, а од друга страна една малобројна елита ќе живеат како кралеви. Тоа е сликата на еднината. Работата е во тоа што работната сила ќе биде поделена на два сегменти. Околу 90% од целата работна сила ќе бидат неквалификувани работници со ниски приходи. И тие ќе работат на работни места без излез. Она што се нарекува мек работа, како работа во Макдоналдс. Тоа ќе биде типично работно место во еднината. Автоматизацијата, компјутерите и елитата ќе ги преземат работните места што бараат мозок и интелект. Она што ќе им преостане на другите се работни места кьорсокаци, за оние кои не се плаќа скоро ништо. Минимална плата од која не може да се живее. Плата од која не можете да живеете. Нема да се вложува во образование и во стекнување вештини. Така ќе изгледа пейзажот за работната сила во еднина. Многу мало малцинство ќе заработува огромни плати. Тие ќе имаат универзитетски дипломи, високо образование и тие ќе реинвестираат во нови вештини во текот на целиот живот. Значи, постојано ќе се преквалификуваат. Тие ќе бидат и многу попредприемачки настроени. Голема е веројатноста дека тие ќе основаат нови компании или корпоративни субјекти и потоа ќе ја користат како предност интелектуалната собственост, што ќе им носи огромни профити. Приходите ќе гравитираат кон таа мала група. Богатството ќе се концентрира кон таа мала група и тие ќе ги инвестираат парите во финансиски капитал. Членовите на таа елита ќе ги најдеме во неколку индустрии, во малопродажбата, во високите технологии и во финансиските услуги. Во тие индустрии ќе има многу богати луѓе, со многу високи плати, со многу високо образование. Тие ќе бидат елитата
и тие ќе ги инвестираат своите плати на пазарот на капитал, а тоа ќе предизвика создавање на меури од сапуница. Веќе го видовме тоа за време на пандемијата. Додека економијата колабираше, додека десетици милиони луѓе се најдоа без работа, додека десетици милиони луѓе преминаа во редовите на сиромашните, додека сиромаштвото расте експоненцијално, додека милиони умираа, додека исчезнуваат цели индустрии, како што е индустријата на малопродажба, авиопревозот, угостителството, додека се одвиваше тоа уништување, тоа апокалиптично сценарио, берзите пораснаат до рекордни нивоа. Цените на акциите на берзите пораснаа, а берзите уриваа нови рекорди со секој нов ден. Зошто? Затоа што парите на елитата, парите на економската елита се инвестирани на берзата. Берзите повеќе не се одраз на реалноста, не се одраз на производството или земјоделството, или работничката или средната класа, или дури ни пензиските фондови. Берзите сега се ексклузивен резерват, игралиште за мултимилиардерите и екстремно богатите. Тука ја гледаме дивергенцијата, распаѓањето на глобалната економија на два меѓусебно исклучувачки делови што немаат никаква меѓусебна интеракција. На една страна е економијата на екстремно богатите, а на другата е економијата на сите нас што преостануваме. Економијата на 1% и економијата на 99%. И ако ни треба барометар за економијата на 1%, тоа е берзата. А сите останати се премногу сиромашни за да можат да си дозволат да јадат. Многумина од нив стануваат бездомни, болни и умираат. Тоа е дистописки свет. И тој веројатно ќе води кон жестоки изблици на општествени немири. Според сите економски и социјални параметри, денес се наоѓаме во период кој е еквавалентен на состојбата во 1760-тите години во Франција, непосредно пред Француската револуција. Томас Пикети напиша книга за тоа во која ги споредува двата периоди. И навистина е така. Се наоѓаме на пат кон таквото цунами од социјални немири, што лесно може да се опишат како револуција. И во оваа револуција, масите, работничката класа, средната класа, веројатно ќе се обидат да ги отфрлат елитите и на нивно место да постават други елити. Тоа е типичен циклус во историјата на човештвото. Дали ќе успее? Тоа е отворено прашање, затоа што денес, за разлика од 18. век, масите имаат пристап до моќта преку демократијата и демократските процеси. Така, може да го внесат Доналд Трамп во Белата куќа, Болсонеро во Бразил, Путин во Русија, Орбан во Унгарија, Дутерте во Филипините. Масите може да постават свои луѓе на власт секаде. Втората работа е дека масите се подкупени. Тие се изложени на дрогата на конзумеризмот. Тие купуваат предмети и имаат ефтина забава преку телевизијата, кабелската телевизија, интернет. Во 18. век масите немаа никаков политички глас и не можеа да трошат. Француската револуција започнува затоа што лебот поскапел драматично. Денес тоа не е случај. Сметам дека социјалната револуција, која сигурно доаѓа, антагонизмот помеѓу масите и елитите, ќе прегори и ќе згасне. Не гледам можност за некаква значајна промена. Мислам дека револуцијата нема да успее. Ќе пропадне затоа што масите и самите се сериозно вложени во системот од кој корист имаат елитите. Сите сработуваме во овој заговор. Сите придонесуваме во овозможувањето богатите да станат побогати, а сиромашните да останат што е можно посиромашни. А сепак, на сиромашните им ја даваме илузијата и залажувањето, дека учествуваат и дека им е добро преку потрошувачки добра. Материализмот и капитализмот, кога ќе се комбинираат, представуваат надмоќна сила и во филозофска смисла, и во реалност. Благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина.